Студот и ниските температури кои ноќеска ќе се спуштат до -10 степени под нулата нема да предизвикаат штети во земјоделството. Во реонот на Штипско нема цутење на овошните дрвца, поради што овоштарите не треба да бидат загрижени дека ќе има штети. Овие температури нема да и наштетат и на житариците кои се во фаза на братимење, бидејќи снежната покривка ги штити. Пченицата и јачменот издржуваат пониски температури, пченицата до -20, јачменот до -12. Ова фаза на житните култури, која што е фаза на братење, и овие пониски температури во овој период, значи, воопшто нема да направат некои поголеми штети. Доколку температурите се спуштат на повеќе од -20 степени под нулата, тогаш ќе измрзне виновата лоза. Исто и за овошките, иако важно е тоа во која фаза од развојот се погодени од ниските температури. Лани во април измрзнаа овошните и лозовите насади на само -5 степени. Пролетните мразови пред време и го обраа родот на земјоделците, штетите изнесуваа и до 100%. Годинава осигурителните компании се пожалија дека нема интерес за земјоделско осигурување и дека земјоделците нема да го осигуруваат родот, се додека државата ги обештетува. Народот вели стравот го чува лозјето, па минатогодишното лошо искуство со временските неприлики сериозно го сватија околу 130 земјоделци во Штипско кои го осигурале родот на нива. Иако околу 600 земјоделци поднесоа барање за обештетување на штетите од мразот.